Растат цените на становите во Штип. Во зависност од атрактивноста на локацијата, цената достигнува и до 1500 евра за метар квадратен. Малата понуда, а сѐ поголемата побарувачка си го направија своето. Во центарот на истокот најбарани се помалите станови, а во продажбата на куќи се забележува блага стагнација, констатира проценителот на недвижности Глигор Ивановски. Ќе се срушат ли моменталните пренадувани цени на становите по најавата за изградба на државни комерцијални станови? Тоа е како идеја добро, меѓутоа во пракса сѐ уште ја нема и не може самата идеја да доведе до паѓање на побарувачката за станови, туку конкретна реализација на таа идеја со градба, со давање на поволни услови при аплицирање за тие станови во смисла на одложено плаќање, бидејќи младите луѓе можат 10 до 15% од вредноста на станот да ја обезбедат самостојно или преку своите блиски, но вкупната вредност не може да ја обезбедат на станот. Во Штип, освен високи купопродажни цени, исто така се забележува и зголемување на трошоците за наем на апартмани, особено во централните градски зони. Но, дека побарувачката на станови расте, потврдуваат и од даночното одделение во општината. Општината бележи околу 20% зголемување на договорите за купопродажба. Претежно се тоа нови станови, значи новите станови превладуваат и тоа се одразува позитивно на буџетот на општината. Оваа година до денес имам над 1 милион евра од данок на промет. По континуираниот раст на цените на становите, јавноста ги очекува најавените мерки за поповолни услови при купување прв стан. Имено, вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски, при последната посета на Штип во септември годинава, потенцираше дека владата по спроведувањето на локалните избори ќе ги соопшти мерките за запирање на превисоките цени на становите во Скопје, но и во неколку други центри во државата, меѓу кои е и Штип, односно дека ќе се градат згради со поевтини станови. Какви мерки и олеснувања ќе се превземат за да се намали моменталната превисока цена на становите? Сепак останува да видиме и дали воопшто ќе дојде до стабилизација на цените на пазарот на недвижнини. Инаку, репрезентативната цена на метар квадратен стамбен простор во Скопје достигнува и до фантастични 3000 евра, но тоа не ги многу двоуми купувачите, бидејќи според анализите, по региони најмногу празни станови има во југозападниот регион, а најмалку празни има во Скопскиот регион, каде од 243.000 станови, само 29% се празни.